Денес и официјално ги предаваме клучовите од културниот дом во Сушица на членовите од местната заедница во Сушица. Општина Петровец изврши темелна реконструкција на овој културен дом, каде што издвои 25.000 евра за да се направи овој културен дом. Извршиме замена на кровот и кровната конструкција, извршиме замена на сите прозорци и врати, фасадата на културниот дом и поставиме плочки на подот во културниот дом. Ова го ветиме на жителите од населеното место Сушица и денес сме сведоци дека тоа што го ветиме и го реализираме. Продолжуваме да градиме и во сите други населени места, но овдека овој културен дом ќе им служи на местното население од Сушица, не само на местната заедница и местно население, него имаме направено простори и за давање под наем за продавница, давање на просторија на некои од матичните докторки кои веќе работат во општина Петровец, зашто знаеме овдека претежно е населението во поодминати години, значи ќе гледаме да направиме напор една од матичните докторки барем еднаш до два пати неделно да доаѓа овдека и да ги прегледува овие изнемоштени лица. Исто така имаме просторија и за младите. Значи направиме, го подобриме условот за живот во Сушица со изградба на овој културен дом. Продолжуваме да инвестираме во сите населени места во интерес на сите жители од општина Петровец. Ова го ветиме на нашите жители предизборно и реализацијата излегува во првите 100 дена на Виделина.